Рекреативците, но и сите граѓани кои секојдневно се рекреираат по трим патеката до местноста Светилија, да внимаваат со конзумирањето на водата од попратните чешми. Бактериолошки се неисправни, со што постои опасност да добијат цревно или некое друго заболување. Тоа го велат лекарите од Центарот за јавно здравје по направените анализи, дека овие води содржат патогени вируси и опасни по здравјето на луѓето. При тоа, симптомите на инфекциите не мора да се јават веднаш, туку по одреден временски период на конзумирање на водата. Сигурно дека што најдеме ние во водата, бактерии од фекално потекло, тоа не укажува дека тие води се ризични за пиење и не би требало населението да ја користи таа вода, бидејќи постои ризик. Тие во моментот нема да се разболат, да кажеме, од некоја болест што ние наводиме таа бактерија присутна од фекално потекло водата, но постои ризик да навлезе во таа вода и некој патоген микроорганизм, дали тоа ќе биде бактерија, дали тоа ќе биде некој вирус кој што може да направи некоја цревна или друга инфекција на консументот на таа вода. И затоа не препорачуваме консумирање на таква вода во која што ќе најдеме бактерии од фекално потекло. Како што информираа од Центарот за јавно здравје, трите чешми на местноста Светилија и едната покрај трим патеката, во нив тече бактериолошки неисправна вода, додека пак водата во чешмата на градскиот стадион, чешмата покрај македонска куќа и водата од градската водоводна мрежа се исправни и незагадени, со што се безбедни во однос на здравјето на луѓето.